Суштината е во тоа што се води истрага, чија цел е да се заштити интересот на некаква политичка структура. Тоа е целиот проблем. Не се води сметка за ниту еден елементарен принцип. Во тоа спаѓа и пропагандата, која сега треба да измислува внатрешни непријатели, шарената револуција да ја вади. Они ја сакаат Македонија, што значи дека другите не ја сакаат Македонија. Доволно е голема трагедијата, шокот, жалоста, болката, за да некој на неа води политичка борба, партиска пресметка. Повторно се со специјалци во качулки со калашникови. Чекајме. Тоа е атмосфера на застрашување на граѓаните. Кого они апсат? Влегоа во картел. Се знае кога се апси со калашникови и со специјални единици. Кога ти очекуваш дека од другата страна ќе биде пружен отпор. Од каде е таа потреба? Страв да не се загуби власта. Имено, истрагата не поаѓа од интересот на граѓаните да се констатираат грешките во системот, за да се коригираат, туку се води за да се добијат политички поени.